Агенцијата за супервизија на осигурување основана во 2009 година. Правната рамка за воспоставување и функционирање на агенцијата е пропишана со Законот за супервизија на осигурување. Орган на управување на агенцијата е совет од експерти кој се состои од председател и 4 члена, а денес за ова посебно тело кое има својство на правно лице и за својата работа одговара пред собранието на Република Македонија, имам чест да разговарам токму со председателот на советот на експерти, односно директорот на Агенцијата за супервизија на осигурувањето, доктор Климе Поповски. Најпрво, добар ден и благодарам што се одзвавте на нашата покана да гостувате во Канал Плус Телевизија. Добар ден и благодарам на вашата покана и поздрав до вашите гледачи и особено задоволство и чест ми е да поразговараме на тема за тоа колку осигурувањето е развиено во Република Македонија, каква е осигурителната култура на граѓаните. Да започнеме од почеток, најпрво со дејноста на агенцијата, нејзината мисија и надлежности. Основна мисија на Агенцијата за супервизија на осигурување како регулаторно тело за осигурителната индустрија е во функција на водене сметка дали осигурителниот сектор е стабилен и дали постои адекватна заштита на интересите на осигурениците и корисниците на осигурување. Што значи стабилен? Тоа значи дека сите субјекти кои што делуваат, пред се мисли тука на осигурителните компании или друштвата за осигурување, дека имаат соодветно ниво на капитал, соодветно ниво на издвоени резерви и ликвидни финансиски средства за да може да ги сервисираат обврските кои произлегуваат од преземените полиси за осигурување. Кои се обврските? Обврските се доколку настане осигурителен штетен настан, случај, која ќе се случи одредена незгода, штета, тие да ја исплата штетата на време и во фер износ во основа на условите кои што се за тој осигурителен продукт. И ние водиме сметка дали осигурителните компании имаат тоа соодветно ниво на капитализираност и соодветно ниво на резерви. Сето тоа е во функција на заштита на интересите на осигурениците. Односно, осигурениците мора да имаат висок степен на доверба, која купуваат ваков вид на финансиски продукти, имајќи предвид дека вие овој продукт го купувате на начин што однапред ја плаќате вашата финансиска обврска и очекувате да осигурителната компанија го исполни ветувањето. А нивното ветување е дека кога ќе се случи штетен настан, дека тие треба да ја исплатат соодветната штета. Ова посебно се однесува за осигурувањето во неживотно осигурување, меѓутоа кај осигурувањето на живот не станува збор само за штетен настан, туку кога вие ќе купите полиса за животно осигурување, доколку таа полиса е она стандардно традиционално мешовито животно осигурување, доколку не се случи штетен настан, односно доколку нема ризик од прерана смрт и вие ги доживеете определениот број на години за кој што сте купиле полисата, друштвото за осигурување треба да ви ги врати парите, односно дефинираната осигурена сума плюс оплодена за одреден принос во зависност од тоа како тие ги инвестирале парите додека траел периодот за осигурување. Значи тоа е нашата основна мисија. Ова наша основна мисија исполнуваме преку голем број на задачи, наши обврски, водејќи сметке прво од самиот момент на лиценцирање или давање на согласност дали може да се формира осигурителна компанија или не може. Понатаму исто даваме ние согласности за членови на управен одбор, за членови на одбор на директори, бидејќи не секое лице може да ги исполнува тие така наречени fit and proper критериуми, односно може да биде подобен за да врши функција за да биде член на управен одбор на осигурителна компанија. Осигурителниот сектор по својата природа е високо регулирана дејност, како и секоја финансиска индустрија, како што и банкарскиот сектор, така да постои високи критериуми за тоа кој може да биде член на управен одбор. Така да водиме сметка сите оние субјекти кои што се во оваа индустрија и топ менеджментот кој што ги водат компаниите да ги исполнуваат сите законски услови, односно да бидат погодни, подобни за таквата
работ за таквиот предизвик која ќе водат осигурителна компанија. Каква е состојбата со осигурителниот пазар, односно осигурителните друштва во Република Македонија? Имаме ли конкретна бројка на вакви друштва кои што ете ја реализираат својата дејност? Најнапред ќе објаснам за тоа дека во осигурителната индустрија има голем број на субјекти кои што делуваат. Не влегуваат тука само осигурителните компании, односно друштвата за осигурување, туку има и голем број на посредници. Во Република Македонија има вкупно 15 друштва за осигурување и тоа 11 друштва кои што работат во сегментот на неживотно осигурување. Неживотно осигурување се подразбира осигурување кое што го нудат компаниите во сегментот на најпопуларното осигурување, тоа е автоодговорноста. Тоа е задолжително осигурување за секое превозно средство кое што е во сообраќај, мора да постои полиса за одговорност према трети лица. Понатаму во сегментот на животно осигурување влегува каското, тука влегува имотното осигурување, незгода, здравственото осигурување, патничкото осигурување, осигурувањето од професионална одговорност. И тука имаме 11 друштва за осигурување. Додека во сегментот на осигурување на живот, или популарно наречено животно осигурување, имаме 4 друштва за осигурување. Оно што е важно да се напомене како главна карактеристика, која зборуваме за друштвата за осигурување, е што имаме силно учество на странски инвестиции во осигурителната индустрија. Односно, од овие 15 компании, само едно друштво за осигурување е во собственост на македонски акционери и инвеститори, дека останатите се дел од европски осигурителни, поголемиот дел се во собственост на европски осигурителни групации, и тоа со седиште во земите членки на Европска Унија. Тоа укажува дека имаме една поволна пазарна структура, каде што странските инвеститори препознаваат голем потенцијал дека осигурителниот сектор во Република Македонија допрва ќе расте. Исто така е во ќе соопштаме на вест, кажаме ексклузивна за вашата телевизија, за вашите гледачи, дека имаме интерес за уште една нова странска инвестиција и тоа во сегментот на осигурување на живот, така да очекуваме да се формира и петто друштво за осигурување. Има уште некои одредени најави, интерес кај сериозни осигурителни групации кои што се заинтересирани во сегментот на неживотно осигурување, меѓутоа рано е уште да обелодениме. Понатаму постојат осигурителни брокерски друштва. Моментално тие се на број околу 33. Осигурителни брокерски друштва се акционерски друштва кои што посредуваат помеѓу друштвата за осигурување и осигурениците. При тоа, брокерското друштво ги застапува сите осигурителни компании, значи може да слободно да продаваат за сите осигурителни компании сите видови на осигурителни продукти. Понатаму имаме друштва за застапување, вкупно се 14. Друштвата за застапување се, обичајно кажуваме, продолжена десна рака на друштвата за осигурување или на осигурителните компании. И тие се акционерски друштва, меѓутоа се ексклузивни продавачи на осигурителните компании. И вообичаено тие работат само за една осигурителна компанија и ги нудат нивните производи на потенцијалните осигуреници. Понатаму, како субјекти на осигурителниот сектор се уваат и банките. Односно, познат е тој концепт на банка осигурување. И ние во Република Македонија имаме веќе 3 деловни банки кои што делуваат како застапнички канал на осигурителните компании. Те имаат добиено и соодветна согласност од Народната банка, која што е регулатор на банкарскиот сектор, и од Агенцијата за супервизија на осигурување, да можат ексклузивно да продаваат продукти за одредени осигурителни компании. Иако само 3 банки имаат добиена ваква согласност, ние очекуваме дека банките се повеќе ќе бидат присутни како канал на продажба на осигурителни продукти, бидејќи тоа има многу предности
во интерес на развој на осигурителната индустрија. Предностите се и на страната на банката, бидејќи има интерес во сторување на одредена провизија, задоволството и на страна на компанијата, бидејќи ќе расте број на продадени полиси, меѓутоа пред се во интерес на граѓаните, бидејќи кога вие ќе одите на едно место во деловна банка, вие можете да добиете голем број на финансиски услуги, за да не го трошите вашето време да одите еднушка во банка, друг пат во осигурителна компанија, него на едно место да ги добиете сите услуги. Покрај овие субјекти кои што ги наведов, постојат и така наречени застапници или популарно наречени агенти. Веќе ги имаме преку 1000 лиценцирани агенти. Агентите се физички лица кои што не мора да бидат во редовен работен однос со осигурителните компании. Меѓутоа, треба да им исполнат одредени услови за да добијат лиценца. Еден од главните услови да се добие лиценца за агент, треба да полагаат испит за застапник. Тој испит е во организација на Агенцијата за супервизија на осигурување. Два пати во годината се организира процес на едукација и полагање на испит. Откако ќе се стекнат со соодветни сертификати како положили испитот за агент, тоа треба да склучат договор со соодветна компанија и на тој начин да се стекнат со лиценца за застапник. И како што кажав, ние имаме преку 1000 застапници кои што слободно можат да продаваат полиси во своето слободно време за осигурителните компании. Значи, потенцирав тоа, не мора да бидат лица кои што се вработени во осигурителните компании, може да бидат вработени, може да бидат и невработени лица и во своје слободно време за соодветна провизија, и тоа провизиите се исто доволно мотивирачки да тие почнат и да градат своја професионална кариера во осигурителната индустрија. Исто така ќе потенцирам дека постојат и овластени продавачи кои што не мора да бидат лиценцирани субјекти, меѓутоа законот овозможува доколку природата на нивната дејност има некоја поврзаност со потреба за осигурување, без да добијат лиценца можат да продаваат. Пример ќе земам, туристички агенции. Вообичаено, како дел од туристичкиот пакет, представува патничкото осигурување. Се препорачува секој оној кој што остварува соодветно туристичко патување да има патничко осигурување. Ние, како што викаме, не да може да се случи за време на пат, да се наруши здрави, да има незгода, да има кражба на багаж, да има каснење на багаж, може да се соочи со големи финансиски издатоци, доколку треба да се подлежи на некој медицински третман. И наместо тоа да биде на товар на патникот, тоа ќе биде подмирено од осигурителната компанија. И вообичаено туристичките агенции, дел од својата понуда, вклучува и патничко осигурување. Туристичките агенции слободно, без да бидат лиценцирани, може да продават патничко осигурување, али и само патничко осигурување. Значи, ова е еден пример за тоа дека и други субјекти може да продаваат осигурување да не бидат лиценцирани. Исто така во случај, пример, представуваат и автосалоните. Исто така во случај представуваат и агенциите на недвижности, кои што може да продаваат имотно осигурување за станови и куќи. Не може да продаваат единствено само полиси кои што се за животно осигурување и полиси кои што представуваат одговорност према трети лица. Така да голем број на субјекти се вклучени во осигурителниот индустрија. Ако земја број на вработени во осигурителните компании, број на вработени во брокерски друштва, во друштва за застапување, колку имаме лиценцирани брокери и агенти, негде доаѓаме бројка од околу 4000 ангажирани лица во осигурителната индустрија. Исто така би сакал да потенцирам дека во последните години имаме силен развој на осигурителната индустрија од аспект на тоа што креираат и доста голем број на работни места. Ние, ќе кажам, пред 5 години сме имали околу 1200 вработени во осигурителната индустрија, сега веќе имаме до 2000 вработени, значи тоа е над 30% пораст на број на вработени, и тоа само во осигурителните компании, значи зборувам во овие 15 друштва за
за осигурување. Значи ли тоа дека порасна свеста кај граѓаните и културата за осигурување? Па да, дефинитивно. Сите овие бројки што ги кажа, фактички укажува дека осигурителниот сектор се развива. Ние секоја година имаме пораст и во сегментот на животно, а посебно во сегментот на осигурување на живот. Ева, ќе ви кажам неколку бројки со цел да добиеме осет за порастот. Агенцијата постои од 2009 година, како што вие кажавте во вашиот вовет, и од тогаш ние водиме и квалитетна статистика со цел да ги видиме кои се трендовите во осигурителниот сектор. Ние сме една од ретките земји во Европа, каде што имаме секоја година континуирана стапка на пораст, позитивна стапка на пораст и во сегментот на неживотно, и во сегментот на животно осигурување. При тоа кај животното осигурување ние бележиме двоцифрени стапки на пораст од над 20%. И ова се едно од највисоките стапки на пораст воопшто во било која земја во Европа. Факт е дека од една страна основот е релативно мал, имајќи предвид дека ние првата осигурителна компанија за живот беше формирана во 2005 година. Значи имаме релативно мала историја во развој на животното осигурување, и како што се нарасна бројот на компаниите, паралелно со нивната понуда се создава веќе и се креира побарувачка и населението се повеќе станува свесен за тоа кои се придобивките од осигурувањето. Така да таа така наречена осигурителна култура се развива. Како таа се развива? Па се развива, како што кажав, прво самата понуда креира побарувачка. Се повеќе имаме вклучени лица во продажните мрежи на осигурителните компании, на брокерските друштва, на друштвата за застапување, па со во последно време и банките тука се вклучени. И фактички тие се тие што ја шират непосредно осигурителната култура, односно укажуваат за тоа колку ризици постојат, колку тие ризици можат да влијат врз финансиската кондиција, не само кај граѓаните, него и кај правните лица, кај фирмите, исто така и кај државните институции. Не постои подобар, поекономичен и поефикасен инструмент како вие да се справите со финансиска загуба предизвикани од непосакани дејства, од непосакувани ризици, а тоа да е осигурувањето. Значи, тоа е најефикасен и најефтин начин за да вие се справите со финансиската загуба. Ризици постојат. Секојдневно се случуваат разни штетни настани. Дали тоа ќе биде собрајкајки, дали тоа ќе биде пожар, дали тоа ќе биде кражба, дали тоа ќе биде кршење, расипување на машини, дали тоа ќе биде природни елементарни непогоди, предизвикани од поплава, град, мраз, снег, и така натаму, суша. Значи, сето тоа неповолно влијае и може да генерираат огромни финансиски загуби, како што кажав, и кај граѓаните, меѓутоа и кај правните лица. И заради тоа постои осигурувањето, кој што ќе му возможи на граѓаните и на правните лица со многу мал паричен придонес да може да компензираат огромни финансиски загуби. Да ги споменеме овде компаниите, дали постои закон со кој што тие ете задолжително мора да си го осигураат својот имот? Или капитал? Зборуваме за воопшто за генерално, да, за сите генерално бизнеси. Да, вака сега. Постојат задолжителни форми на осигурување. Јас прво ќе почнам од оно што е задолжително, што важи и за фирмите, меѓутоа важи и за граѓаните. Јас веќе напоменав во еден сегмент дека согласно со закон за задолжително осигурување во сообраќајот, секој превозно средство кое што е во сообраќај мора да има полиса за одговорност према трето лице. Не може да има превозно средство во сообраќај, а тоа да не биде регистрирано, а за да биде регистрирано треба да има полиса за осигурување. Тоа важи и за правните лица, бидејќи правните лица си имаат своји возила покрај специализираните транспортни предпријатија, дали се тоа
транспортери кои што се занимаваат со превоз на роба или тоа се транспортери кои што се занимаваат со превоз на лица, тоа е задолжително. Меѓутоа и секое друго правно лице од реалниот бизнес кој што има службени возила, исто така да мора да има задолжително осигурување, ова се однесува и за граѓаните за своите лични превозни средства. Понатаму, како задолжителни форми на осигурување за правните лица се така наречените професионални одговорности. Имено, имате професии кои што се регулирани со одредени закони и каде што се бара обавезно да имаат полиса за професионална одговорност. Тоа се однесува за туристичките агенции, адвокати, нотари, сметководители, ревизори, градежни фирми. Понатаму, исто така се повеќе се бара кај медицинскиот персонал. Што значи ова полиса за професионална одговорност? Тоа значи доколку во вршењето на вашата професија вие поради ненамерност, поради негрижа, поради небрежност, предизвикате одредена материјална загуба кај вашиот клиент, кај вашата странка, тогаш штетата што ќе предизвикате да не ја плаќате од вашите собствени средства, туку осигурителната компанија тоа да го прави. А се случуваат такви грешки. Имаме неколку такви примери, речеме со туристички агенции, каде што упатуваат, каде што соодветен речем патник купил туристички ангажман, престојувал во странство, меѓутоа погрешно го информирале од патничката туристичката агенција за датумот или за времето на полетување на авион, а тоа било ненамерна грешка, и тој не е стигнал на време на аеродром, и тоа за него автоматски значи продолжување на уште еден ден престој додека дојде наредниот авион и така натаму. Да. Тоа е све ќе предизвика одреден паричен издаток, но нема да биде натовар на патникот, него тоа ќе го покрие осигурителната компанија. Понатаму се повеќе сме сведоци дека во медицината се случуваат од страна на медицинскиот персонал и медицински грешки, каде што се водат после тоа спорови, каде што оштетените пациенти сака да го тужат, дали болницата, дали соодветното медицинско лице, доктор, медицинска сестра и така натаму, за претрпена штета од тоа што не биле доволно грижливи при медицинскиот третман. Тие издатоци исто може да бидат огромни износи, доколку имаме судска постапка, па судот донесе одлука дека треба да се обештети со илјадници евра. И во тој случај, наместо доктора да биде изложен да го плати од свој джеб, во тој случај осигурителната компанија ќе надомести таа штета. Значи, ова се задолжителни форми. Но волност на имотот не постои задолжително осигурување, туку тоа се остава на свеста на самите предприемачи, на самите бизнисмени, да одлучат дали тие ќе купуваат осигурување за својот имот или нема да купуваат. Оно што ние го гледаме како тенденција, дека веќе тука расте свеста кај бизнесмените, и мислам дека тие ги препознаваат придобивките за осигурување, дека се повеќе и повеќе купуваат осигурување. Видите, са не е тука само осигурување на вашиот имот кај бизнесот. Оно што е уште поважно е да вие обавезно водите сметка да купувате осигурување од прекин на работа. Имено, ќе ви кажам еден пример, со конкретен пример, со едно правно лице, кое што имаше купено осигурување на имотот, а своите средства, се случи пожар, изгоре цела фабрика. Вклучително и репроматериалите, вклучително се униште и машините, и латите, кои што беа во таа фабрика. Меѓутоа, она што финансиски пресметано како загуба беше поразително за собственикот, не е вредноста на уништениот имот, туку вредноста на изгубената сделка, бидејќи тој беше врзан со бизнес договори да испорача соодветен продукт.
доколку не го испорачат тој продукт на време и во место како што е договорено, тој треба да плати пенали. Пеналите кои што требаше да ги плати тој бизнесмен беа многу поголеми од вредноста на уништениот имот. Така да осигурувањето не е само покривање на штетата на имотот, туку осигурувањето може да покрие и потенцијални финансиски загуби кои што се викаат од прекин на работа, односно цела она изгубена добивка што вие би остварили доколку нормално би функционирали. И тоа е прекин на работа. Осигурителната компанија му понудила таков продукт. Меѓутоа тој не бил свесен и едноставно не обрнал внимание дека тоа може да биде корисно и после му било многу криво. Така да, не мислиме дека нам ќе ни се случи тоа, не? Па, вообичајно, кај нас, мисламе, граѓаните бизнесмените, осигурувањето не го гледаат како една сигурна инвестиција, него сите одат со надеж дека тоа нема да се случи кај нив. Исто така е во еден случај ке кажам, бидејќи сето ова што го зборувам за јавноста, треба да делува стварно едукативно и да јакне нивната свест. Бизнесмен кој што се занимава со производство во дрвна индустрија. Знаете таму колку е тоа осетливо и ризично на пожар. Една искра и ке ви запали све, и репроматеријали, и готови продукти, и целата фабрика. Неколку дена пред да се случи тој немил настан кај бизнесмен, го пристапиле од осигурителни компанији за да му понудат продукт. Тој ги одбил и кажал дека мене Господ ме штити и дека тоа нема да ми се случи. Но, на жалост, се случил немил настан, се опожарила цела фабрика и целата негова инвестиција, животна инвестиција, отиде во неповрат. И тоа е исто така еден немил случај кој што укажува и да дава еден пример зашто е потребно осигурувањето. Како што е дрвната индустрија сега која што споменавме осетлива, така и земјоделството и земјоделските посеви. Знаеме дека сме се повеќе изложени на временски, односно временски услови или неуслови во последно време, можеме да ги кажеме. Меѓутоа, и во последно време се побројни се оние поплави или суши кои што ги напаѓаат земјоделските површини. Каква е свеста кај земјоделците за осигурување на посевите? Ете, во овој источен регион забележливо е многу мал број на земјоделци кои што ги осигураа своите посеви. Сега е поактуелно тоа осигурување, меѓутоа поплавите кои што беа изминатите две години забележаа дека само неколку, па може би и десетина земјоделци ги има осигурано своите посеви. Кога секој станува збор за прашањето за земјоделско осигурување, ќе кажам дека тоа е едно од најкомплексните прашања за кои што треба и најкомплексен одговор, меѓутоа јас ќе се обидам тоа све да го поедноставам со цел да ги објаснам кои се факторите за тоа зошто земјоделското осигурување не е доволно развиено и дали има потенцијал за развој на земјоделското осигурување. Но прво ќе дадам одговор со тоа што ќе укажам за тоа кукав е потенцијален ризик со кој што се ние се соочуваме. Имено, глобалните климатски промени е многу актуелно прашање кое што се дебатира на сите важни, да кажам, форуми и глобални настани, во која дискусија, дебата учествуваат сите светски политичари. Глобалните климатски промени се случуваат и не повоно влијаат врз целокупниот развој на човештвото и на економијата, вклучувајќи го тука и земјоделието како важна гранка во економијата. Глобалните климатски промени значат истовремено може да се случи многу голема суша, но истовремено може да се случи и страшен потоп од голема количина на пороен дожд кој што може да падне, како што беше случајот минатото лето во Скопскиот регион, која бевме ние сведеци за една стварно голема елементарна непогода.
секако тука има многу влијание и човечкиот фактор во преземање на оние превентивни мерки за ублажување на непосакуваните ефекти од неповолни климатски промени. Односно, дали каналите се чиста, дали се води доволно сметка за тие одводи и така натаму. Меѓутоа, јас не сум за тоа експерт. Е, сега, тие настани се почесто се случува. Значи, фреквенцијата на штети е се поизразита и јачината или интензитетот на потенцијалните загуби тие штети е се поизразена. Осигурителните компании, а во принцип, имаат интерес за развој на земјоделското осигурување, но и тие се свесни дека се соочуваат со голем број на ризици кои што неповолно ќе влијат врз нивните финансиски резултати. Една од причините зошто земјоделското осигурување не беше развиено беше на страната на понудата, односно самите осигурителни компании не беа многу заинтересирани. Односно тоа чинеше многу за земјоделецот како цена што треба да ја плати. Така да пред уште 8 години владата на Република Македонија со цел да го стимулира земјоделското осигурување донесе одлука да ги субвенционира цените за земјоделско осигурување. При што 60% од премијата сега ја плаќа државата, а земјоделецот само 40% од премијата ја плаќа. Тоа даде одреден поттик да друштвата за осигурување станат поактивни во понудата на продукти. И можам да кажам слободно дека ние секоја година бележиме високи стапки на пораст на продажба на земјоделско осигурување. Кај кажам и конкретни бројки дека секоја година ние повеќе од 50% имаме поголема продажба на земјоделско осигурување од претходната година. Понатаму самите земјоделци и тие стана посвесни, бидејќи се вршише одредени кампањи, во кои што беше вклучена и Агенцијата за супервизија на осигурување, ние предготвивме и соодветни информативни материјали, брошури, кои што на многу едноставен јазик, со давање на соодветни примери, му објаснуваме на земјоделецот за тоа колку се предностите од купување на земјоделско осигурување, дека со мала инвестиција, тој добива голема финансиска сигурност. И резултатите се очигледни. Понатаму, владата влезе во еден регионален проект под покровителство на Светска банка и тоа заедно со владите на Република Србија и Република Албанија. И трите влади формираа реосигурителна компанија со седиште во Швајцарија, позната под името Европа Ре, чија основна функција на ова реосигурителна компанија е да им помогне на компаниите во Македонија околу креирање на осигурителни продукти кои што во себе вклучуваат ризик од катастрофална природа, вклучувајќи и тука и соодветно земјоделско осигурување. За прв пат кај нас се воведе еден многу иновативен продукт кој што се вика земјоделско индексно осигурување. Што значи тоа? Најноставно за да го објаснам. Кога вие ќе купите таков вид на осигурување, вие се осигурувате од секој вид на ризик. Дали тоа ќе е ризик од природни елементарни непогоди или може да биде од биолошки ризици, како што е, нели, болести или стена, или ако вашата земјоделска култура е нападната од разни штетници, не е значи важно кои се причините. Доколку вие имате принос индивидуален, кој што е понизок од просечниот тригодишен принос на ниво на општина, вие автоматски ќе бидете компензиран. Нормално, компанијата ќе води сметки дали вие сте се грижеле за вашите култури, не само вие да посеете, па после не треба да ги имате оне попратни земјоделски активности, и туку ќе посеете и само ќе седите и ќе гледате дали
ќе има плот или нема да има плот, и да нема плот, вие ќе бидете страйкен, бидејќи ќе бидете компензиран, сигурно не, бидејќи осигурителните компании ќе водат сметка дали вие ги извршувате сите земјоделски активности, но доколку вашиот принос од соодветната земјоделска култура биде под просечниот тригодишен принос на ниво на општина, како што кажав, поради било која причина, што е дали од природни елементарни непогоди или од биолошки ризици, вие автоматски ќе биде компензира. А така да очекуваме дека и овој продукт ќе даде еден дополнителен стимул и интерес кај земјоделците за тоа да тие го купуваат осигурувањето. Е сега, често пати се поставува прашањето дали вреди да се купи земјоделско осигурување, имајќи предвид дека кога ќе се случат катастрофални настани, вообичаено, дали општината, дали државата, поради некој политички интерес, излегуваат во престрет и ќе кажат дека ние ќе надоместиме, ние ќе компензираме и така натаму. Нормално дека тоа е позитивна работа страна на државата или општините, која сака да издвоја дел од своите буџети, да ги компензираат потенцијалните финансиски загуби на земјоделците. Меѓутоа, тоа не треба да биде мотивирачки за земјоделците да не купуваат осигурување. Зошто? Сега ќе ви објаснам. Таа исплата преку буџетските средства на државата или општината е проследена преку активности околу формирање на комисии, па дека комисиите излезат на терен, па да се направи записник, па тоа треба да оди низ неколку одобренија, ќе помени долг временски период, а вие веќе ќе се соочите со потреба ликвидни средства за да почнете нов процес на репродукција. И кога ги добијате парите, ќе помени времето за кое што вас ви се потребни парите. А додека ако имате осигурување, штетата ќе ја пријавите и од моментот на пријавување штета, во рокот 15 дена осигурителната компанија треба да излезе со предлог колку ќе ви надомести таа штета. И компанијата треба да ви ја плати штетата доколку вие сте задоволен со тој износ. Ако вие не сте задоволен со тој износ, можете да се доставите представка, но компанијата има обврска, тој неспорен дел да ви го исплати, а за износот кој што вие мислите дека ви следи плюс, етош ви можете да се тужите со компанијата, да се пожалите до агенцијата за супервизија на осигурување, но осигурителната компанија мора да ви го исплати тој неспорен дел од претходно понедениот износ за надомест на штета. Така да, позитивни се трендовите во земјоделското осигурување, но како што кажаме, факт е дека се уште не е масовно расширено, но ние очекуваме дека во иднина ќе имаме една вин-вин ситуација, каде што и земјоделците ќе им расте се повеќе свеста, ќе го препознаваат осигурувањето како инструмент за тоа како да се справат со потенцијалните финансиски загуби од глобалните климатски промени. Да го споменавме и задолжителното осигурување на возилата за нивно, ето, при нивна регистрација, да. Значи за да помине возилото на регистрација мора да биде пред се осигурено. Знаат ли возачите, запознаени ли се што фаќа тоа осигурување или го земаат пакетот, па потоа кога се случи штета, си бараат своите права? Кога вие ги регистрирате вашето возило, што е задолжително полисата за одговорност према трето лице, вие добивате полисата и таму пишува што опфаќа полисата и зошто е потребна таа полиса. Меѓутоа, многу ретко ги читаат работите што ги купуваат. Треба да ги прочита условите кои што се, бидејќи продукт како продукт, ке осигурувањето носи и права и обврски. Нема само права. Се за информирање на јавноста, многу често граѓаните фактички не се свесни што е полисата за задолжителната полиса за одговорност према трета лица. Тоа не е полиса за вашето возило. Тоа не е полиса за штетите што ќе бидат предизвикани од соодветна сообраќајка за вашето возило или, не дај Боже, доколку имате вие повреда, дека таа полиса ќе покрие или ќе ви надомести финансиските издатоци поврзани со вашата повреда.
туку тоа е полиса што ќе покрива штетите и материјални и нематеријални на трето лице доколку вие ја предизвикате таа сообраќајна незгода. Значи, ако вие сте виновен за соодветна сообраќајна незгода, целокупната материјална и нематеријална штета што ќе ја предизвикате на третото лице, наместо да ја платите вие од ваши собствени средства, од вашиот джеп, ќе ја плати вашата осигурителна компанија. А доколку вие сакате да го осигурате вашето возило, тоаш вие треба да купите каско осигурување. Каското осигурување, осигурување е за вашето возило. Така да ова, вобичајно, граѓаните имат погрешна перцепција и треба да бидат свесни да прават разлика за тоа што е полиса за одговорност према трето лице, а што е каско осигурување. И овде разговорот би го завршила со ете една еден вовет во она што во моментот се случува на осигурителниот пазар. Ако до пред некое време знаевме за осигурување на имот и тоа ни беше добро познато, сега се поактуелно осигурување за живот. Дали ете кај народот веќе им е познато што значи ово осигурување на живот благодарение, како што кажав, има толку многу агенти, има се повеќе заинтересирани компании кои што сакаат ова да им го ете представат на граѓаните. Да, значи веќе граѓаните стануваат поедуцирани, стануваат посвесни. И со непосредниот пристап на така наречените агенти, брокери до секој граѓанин, со објаснување за тоа кои се се предности доколку ви имате полиса за животно осигурување, мислам дека тоа позитивно влијае на процесот на нивната одлука. Меѓутоа, за да се развие сегмента на животно осигурување, потребни се и многу други услови. Пред се вие да имате економска, монетарна, долгорочна стабилност. Зашто полисата за животно осигурување е договор каде што вие го склучувате за период од 10, 15, 20 години. Тоа е еден вид на инвестиција, на штедење, кај што вие вашите пари ги издвојувате секоја година, дали на месечно ниво, полугодишно или со едногодишна уплата, ги доверувате тие пари за осигурителната компанија и вие очекувате дека после 15-20 години, ако се случи ризичен настан, дека компанијата ќе исплати штетата, или ако не се случи ризичен настан, дека компанијата ќе ја плати соодветната осигурена сума на корисникот на тоа осигурување. Бидејќи е долг период, вие мора да имате перцепција дека имате економска и монетарна стабилност. Веќе таа стабилност ние ја имаме. Народна банка тука ефикасно ја реализира своите монетарни цели, каде што имаме стабилност на денарот, каде што имаме контролирана стапка на инфлација и така натаму. Тоа се све предуслови. Понатаму важен предуслов е самите осигурителни компании да има доволно капитал, доволно резерва. Тоа е нашата улога на Агенцијата за супервизија на осигурување, да ги контролираме и да видиме дека имате доволно капитал и доволно резерва за после 10-20 години да може да ги исплатат соодветните штети. И уште трет многу значаен сегмент за развој на животното осигурување е што имаме атрактивни финансиски инструменти, каде што осигурителните компании ги инвестираат уплатените премии од своите осигуреници. На тој начин тие зачуваат реалната вредност на премиите, остваруваат соодветна заработка и дел од таа заработка после тоа им ја препишуваат на своите осигуреници. Ризик живот се мисли на ризик од прерана смрт. Тоа значи тој што купува полиса за животно осигурување води сметка за својата фамилија. Доколку се случи ризик од прерана смрт, сите финансиски обврски кои што ги има таа фамилија да не биде на товар на наследниците, туку осигурената сума да биде доволен финансиски компензатор за наследниците дека ќе ги подмират сите наследени финансиски обврски. Меѓутоа, не станува збор само за финансиски обврски, туку станува збор и за
еден вид соодветна заштеда кој што ќе им биде оставена на наследниците. Но има и друг сегмент, а тоа е доживување. Ако не се случи ризик од прерана смрт, току вие ги доживиете наредните 20 години, тогаш однапред дефинираната осигурена сума, осигурителната компанија ви ја враќа назад, плюс, како што кажав, оплодена со тоа што секоја година ги инвестира вашите премии. Вие однапред знаете доколку не настане ризик од прерана смрт, колкав износ на пари ќе добиете доколку ги доживеете тие 20 години. Че вие 20 години штедите, а со тоа што тие пари ќе ги вратите назад, со напомена дека доколку ви тие 20 години се случи ризик смрт, вашите наследници ќе ги добијат однапред дефинираните осигурени суми. Господине Поповски, овде ќе ви се заблагодарам за вашето гостување и за овој ефективен разговор. Јас се надевам дека гледачите, ете, барем ги запознавме со основните начини на осигурување и како осигурителниот пазар, ете, во Македонија. Благодарам за вашата покана и секој сум отворен за соработка, доколку има интерес од гледачите и да имам и отвореност од прашања. Да можам слободно одговорам и на тие прашања. Се надевам за многу скоро. А вие, драги гледачи, останете и понатаму со каналот Плус Телевизија.